Во Националната галерија во објектот Мала Станица е отворена изложба «Да се живее уметноста» на словенечката уметница Аленка Герлович. Со оваа изложба се одбележува 100 години од незиното раѓање. Една заедничка изложба каде што ќе ги представиме заедничките моменти кои што ги има една држава помеѓу двете држави. Оваа изложба исто така потекнува и од самата уметница која што ги подарила сите нејзини слики на галеријата и кои што тие поседуваат едно такво богатство кој што го шират низ светот. Еве една прилика, првата изложба, значи надвор од Словенија, да бидеме токму ние во Македонија. Ова е една интересна соработка на Посавскиот музеј, Словенечката амбасада на Република во Република Македонија и Националната галерија на Македонија. И нас не беше чест да ја превземеме оваа изложба по иницијатива на Словенечкиот амбасадор господин Јазбек. И оно што сакам да го нагласам, тоа се мотиви на деца, мотиви на животни од нашите простори и пейсажи од Охрид, прекрасни. Ја поканувам публиката да дојде да ја погледне оваа изложба. Директорката на музеот Аленка Чернелич ке каже: годишнините не потекнуваат пошироко да размислуваме за значењето на луѓето што придонеле за обликувањето на нашиот живот и ни го оставиле своето наследство. Ги собравме сите дела за да ги погледнете, како таа творала во Македонија, како го гледала сетото од лична дистанца, како ја гледала вашата татковина и целосното благо, и тоа го прикажала како самостојна уметница. Во 2019 година ги поврзуваме работата и животот на Посавскиот музеј во Брежице, кој празнува 70 годишно работење и животот и делото на Аленка Герлович, неуморна сликарка, педагог и донаторка на музеот. Да, Аленка Герлович е родена во Брежице, творела во Македонија, во Хрватска во Загреб и во Словенија. Одбележуваме 70 години од нашиот музеј во Брежице и 70 години од вашиот музеј. Имавме организирана посета на Обштина Илинден и тоа одлична можност да се вложува во обштините преку ЕУ проекти од европските фондови и да се помогне и со други проекти за соработка на Словенија и на Македонија. Аленка Герлович е родена во Љубљана во семејството на лекарот доктор Франц Герлович. Првите школски години ги поминала во Брежице. Во 1929, кога татко ја го прифатил местото на директор на општата болница во Љубљана, се преселила во Љубљана. По завршината гимназија на Полјане во 1937 година се запишала на Академијата за ликовна уметност во Загреб. Плодни биле летните одмори помеѓу годините 1953 до 1957 година, кога ја цртала сликовитоста на македонската покрајина и незиниот живот. Активно се вклучила во културниот живот на друштвото на словенечките ликовни уметници. Тоа е една феноменална, убава изложба, но што е најважно, Аленка Герлович, мислам дека овие денови се навршуваат 100 години од раѓањето, таа престојувала околу 7-8 пати во Македонија. Била инспирирана од тој чудесен колорит, од луѓето, етнографијата, антропологијата и создала околу 2000 цртежи. Тоа сега е покажано во Националната галерија. Јас сум многу благодарен. Пред се тоа е еден голем придонес за збогатување на двете држави на подрачјето на културата и иконите уметноста. И она што е најзначено за нашите природи, за нашите души, тоа е она што вистински ги поврзува долгорочно народите. И кога ќе ги имаме годините на Аленка, се тоа ќе остане како спомен на пријателството. Аленка Герлович во текот на својот живот се представила на 50 самостојни изложби, а со своји слики, графики и акварили од 1945 па наваму учествувала на повеќе од 80 групни изложби дома и во странство. Со тематската изложба на Аленка Герлович се представени мотиви на фигури на жени во носи, мажи и деца од македонските села и циганските четврти. Чести се мотивите на животни што ги цртала на панаѓурите за животни и на пазарите и ја влечел и македонскиот пейсаж што секогаш одново и одново ги представувала на цртеж. Сета реалност што сликарката е редуцирала во ликовите се поврзала во представување на единствени и чисти ликовни целини. Меѓу нив, во раните македонски цртежи, најчесто е избран мотивот на лица и фигури на жени и на деца. Често се посветувала на македонската носија, која особено ја привлекла и магепсала.
Изложбата од збирката на депото на Посавскиот музеј во Брежице представува мал дел од донацијата на Аленка Герловиќ, врзана за цртежите што како љубопитна патничка, истражувачка и уметничка ги бележала по цела Македонија.